Христовото рождество Македонија ќе го дочека под снег. На Ден Бабник првпат снежна покривка видоа и скопјани. Според извештајот на АМСМ, врнежи од слаб снег на коловозот се бележат на Попова Шапка, Крива Паланка, Страцин, Куманово, Тетово и Петровец. Секогаш ќе препорачаме внимателно возење со прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација. Посебно внимание да се обрне во клисурите и засеците, каде е можна појава на помали одрони, исто така на патните правци каде веќе подолг временски период се изведуваат работи на патот. Од УХМР велат дека во текот на утрешниот ден ќе има намалување на облачноста, а нови снежни врнежи не се очекуваат до среда. Најниски температури во текот на денешниот ден има во Пелагонискиот регион, каде тие се спуштија и до -11. Во текот на попладневниве часови ќе има и понатаму услови за провејување на слаб снег, претежно на северот од Републиката, а ќе се задржи и понатаму студено со зголемена облачност, особено на северот од земјата. Ќе имаме и повремено засилен северозападен ветер, кој ќе дува претежно на северот од Републиката и долж повардарието. Екстремно ниски температури се најавуваат во вторник, ден по големиот христијански празник Божиќ. Тогаш жилата на термометарот се очекува да се спушти до 19 целзиусови степени под нулата.